По пријава дека се изнесуваат документи од општина Каркош и од кабинетот на досегашниот градоначалник Стефче Јакимовски, полицијата денеска извршила претрес по што бил направен записник. Јакимовски рече дека се работело за собирање на неговите лични предмети од кабинетот, бидејќи имале дојава дека денеска ќе има премупредавање на функцијата. Информатичарите од специјалното јавно обвинителство како дел од тимот истражители во предистражната постапка за злоупотреби со АКМИС системот во основниот суд Скопје 1, за кој што е осумничен експредседателот Владимир Панчевски, денеска пак се вратиле кај виде председателот Стојан Черибарев, објави СДКМК. Председателот на судот им овозможил дополнително да вадат докази од главниот компјутер. Премиерот Зоран Заев не размислува за предвремени парламентарни избори додека не заврши вториот круг на локалните избори, но вели дека одлуките ќе ги носи во согласност со коалиционите партнери и внатрепартиските мислења. Тој вели дека Македонија ја очекуваат сериозни одлуки, а дел од нив се и одлуките поврзани со спорот за името со Грција. Динамиката за решавање на ова прашање очекува да се интензивира во периодот што следува.